Ќе се обидеме во еден ден и со една свеченост да ги собереме и искажеме сите наши чувства, емоции и благодарности кон Свети Климент. И толку. А забораваме дека Свети Климент и неговото дело не се само големи, туку се и вечни. Се прашувам дали ние, архиереите, заедно со сите кои што народот не избрал, со нашево вакво чување и градење на единството, со ваквото бранење на духовните и националните вредности, со ваквата одговорност, ќе можеме ли да излеземе пред очите на Свети Климент и пред сите кои со своите животи и дела се вградиле во македонскиот духовен и национален обстој? Достоинствата и функциите и во црквата и во државата не ни се личен имот или наследство, туку ни се доверени за да им служиме и дадената доверба да ја оправдаме со чесност и добродетелност.